За општина Петровец останува уште една година. Колку 2018 година беше успешна за општина Петровец? Што се реализираше од она што се планираше во оваа општина? И кои се плановите за 2019? Зборуваме со градоначалникот на општината, господинот Борче Митевски. Добро дојдовте, градоначалник. Добро најдов. По што ќе запаметите 2018 година? 2018 ќе се памети по многу нешто, по многу реализирани проекти, но ај ќе почнам јас од последниот проект, значи отварањето на болницата Евро Италија, инвеститорот од Италија Алберто Де Лука. Значи конечно после толку труд, значи 8 годишен, 9 годишен труд што го вложиме сите ние, јас како градоначалник и советниците и општината, значи да ги донесеме сите оние одлуки за да може болницата непречено да се гради. Значи денес сме сведоци дека вроди со плод. Значи болница од 16.000 метри квадратни, вложени некаде околу 30 милиони евра во населено место Петровец, тоа е голем чекор. Од огромно значење за општината, пред се, значи за подобрување на здравството, не само во општина Петровец, него и за цела Република Македонија. И нормално борбата ни беше на нас да вработиме што повеќе луѓе. Ние веќе во болницата имаме вработено околу 80 луѓе, значи доктори, медицински сестри, лаборанти, технички персонал, но со отварањето на спрат по спрат ќе имаме, значи таму некаде околу 400 луѓе, значи вработување на 400 нови 400 нови вработувања. Ние бевме сведоци на кога се отвараше оваа болница. Навистина станува збор за една голема, модерна и современа инвестиција. Што е она, на што се должи тоа што овој инвеститор реши токму општина Петровец да ја одбере, и тоа не само за болница, туку еве ќе оставам на вас да кажете што се друго ќе прави истиот инвеститор во општина Петровец. Со што го привлековте? Па неблагодарно е, јас самиот да се фалам, но тоа беа зборовите на отварањето на инвеститорот на Алберто Де Лука, кога на министерот на здравство му кажа дека единствениот човек што сум го донел во Македонија и што сум го убедил да гради токму во општина Петровец, вика токму градоначалникот на општина Петровец. Но ајде нека не биде тоа само моја заслуга, нека биде заслуга на сите жители од општина Петровец, нека биде заслуга и на мене, и на советниците, и на општинската администрација, бидејќи за да се одлучи да гради, требаше да му дадеме идеални услови да има пред се, значи комуналиите, да му излеземе во пресред за добивање на градежна дозвола и сите оние проблеми кои се соочуваше со Министерство за транспорт и со сите други институции, значи ние бевме достапни 24 часа. И он, кога виде дека општината му стои на располагање, не само што ја изгради болницата, него во моментов гради и универзитет во мултифункционалната зона Чоилија. Значи, мисли и понатака, значи да гради и да инвестира во општина Петровец. Општина Петровец стана препознатлива по мултифункционалната зона Чоилија и е лидер во Македонија по бројот на влез домашни и странски инвеститори. Каква е состојбата во мултифункционалната зона Чоилија? Колку инвестиции се изградени, колку се градат? Што се случува во зоната? Па и таму сме веќе, што се вика, трудот излегува на површина. Стварно помина 9 години, значи ова ми е мој трет мандат, но за да се направи проект на таква индустријска зона од 200 хектари, за да се продаде тоа земјиште, да влезат толку инвеститори, значи како домашни, така и странски, и да градат. Значи ние имаме во моментот изградено некаде околу 10 објекти во зоната Чоилија и во моментот се градат повеќе од 9-10 објекти. А изминатиот период поставиме негде околу 9 камен темелници. Значи немаме ниту една непродадена парцела. Значи градиме и хотел во мултифункционалната зона Чоилија, имаме уште 2 парцели продадени за хотели, 2 парцели продадени се за бензински пумпи, едната бензинска пумпа на Мак Петрол веќе функционира, другата ќе започне да се гради во најкраток можен период. Ние нас како општина, значи мораме да се заложиме да пуштиме да ги стампонираме патиштата, да пуштиме водоводна мрежа, пуштиме 2 краци од канализациона мрежа на влезо во зоната. Исто преку Гама, значи го донесоме и гасот во зоната. Имам идеална соработка и со Евана, значи како ќе добијат одобрение за градење инвеститорите, така и Евана веднаш им пушташе, значи, струја до самата локација.
Значи идеални условите може да кажеме дека се идеални во зоната и токму поради големиот интерес сега што превладува за мултифункционалната зона Чоелија, ние ја прошириме уште за нови 30 хектари. Значи постапката не е во завршна фаза, ја предадоме во транспорт и врски, имаше неколку ситни забелешки што нормално треба да си ги отклониме овие денови и повторно го враќаме предметот, односно планот во транспорт и врски и се надеваме таму некаде за 5 до 10 дена да не биде усвоен и можеме после нова година да почнеме со објавување на продажба на тие парцели и како што кажав, бидејќи превладува голем интерес, како тие парцели веднаш би биле продадени. Да, веднаш ќе отидат, веднаш ќе бидат продадени. За колку нови парцели станува збор со проширувањето на зоната? Значи за 27 нови парцели. Тоа се уште 27 нови инвеститори во така, во постоечката зона има 77 парцели. 77 Г2, имаме 2 за бензинска пумпа и имаме 3 за хотели. Така. Почна ли да се чувствува бенефитот од мултифункционалната зона Чоелија и од инвестициите што се веќе изградени во зоната? Па нормално, значи се отвори Тинекс, дистрибутивниот центар, таму имаме вработено некаде околу 15-20 луѓе што живеат во општина Петровец. Се отвори Квенбергер, таму имаме вработено некаде околу 30-35 луѓе. Мак Петрол бензинска да и таму вработиме луѓе. АВТ исто и таму имаме вработено околу 10 луѓе. Значи некаде во зоната во моментов имаме повеќе од 50-60 вработувања, а здравие после нова година само Албрути што ќе отвори фирмата за производство на панели, значи ќе се вработа некаде околу 70 до 80 луѓе, што платата минималната плата према зборот на инвеститорот ќе биде некаде околу 30.000 денари. Во близина на мултифункционалната зона Чоелија се спомнува и како предлог локација изградба на клиничкиот центар во Петровец. Токму тоа, значи сега е одлуката на владата и на собранието, значи кај ќе се гради новиот клинички центар. Дали ќе се гради во Ѓорче или во Петровец. Сите адути по мое, нормално да си навијам за општина Петровец, се на наша страна. Зашто? Зашто имаме аеродром, имаме хелидром, имаме земјиште кое е на Република Македонија, значи нема давање финансиски средства за купување на земјиштето. Имаме газ на 500 метри донесено до самата болница. Имаме канализациона мрежа, имаме автопат Е75, имаме пат од Миладиновци Свети Николе, значи до Свети Николе си за 20 минути, до влезо на Скопје си за 10 минути, до Куманово 25 километри, значи до Велес се 30 километри, буквално во срцето на Македонија. Значи стратешки гледано, значи тука ние имаме полициска станица, имаме касарна Дренодол, касарна Чоелија, касарна Петровец. Значи се што е потребно за една болница да функционира. Имаме 3 пристапни буквално автопати може да бидат. Значи од сите 3 страни може да се влегува утре во таа болница. Значи може да се влегува од патот Миладиновци Свети Николе, може да се влегува од клучката од патот Е75 и плюс од регионалниот пат Ржаничино, Сушица, Свети Николе, кој е направен пред 5-6 години. Значи ова би било уште една одлична можност за промовирање на општина Петровец и за развојот на ова општина. Да, и уште ова да кажам, значи и самата местоположба пред се, нели се бориме за чист воздух, значи местоположба дека што ќе биде болницата, значи никогаш воздухот не е загаден, бидејќи тука е буквално кањонот на движење на струјење на ветриштата, тука имаме секогаш чист воздух, а нормално болните им е потребен што се вика чист воздух. Проблем на кој подолг период се работи во општина Петровец е изградбата на канализационата мрежа. До каде е овој проект? Колкав е процентот на реализираност? Каде е досега изградено? Каде треба да се гради канализациона мрежа? Па во изминатиот период постигнаме доста, но секогаш жителите, знаеш, бараат чекор плюс да се направи. Значи Катланово го покриме
99% може да се каже со канализациона мрежа. Ни остана само уште една улица од 100 метри во влезот на Катланово. Горно Конјари ни е комплетно завршено, ќе треба само одводната линија, одводната канализациона мрежа од должина некаде околу 350-400 метри да се пушти. Во Средно Конјари и Долно Конјари тука имаме канализација од претходно веќе поставена. Во Ржаничино може да кажеме некаде околу 60-65% веќе е поставена канализација. Сега работиме, значи оваа година веќе пуштиме некаде околу 500 метри нова линија, канализациона мрежа наспроти црквата Света Тројца. Веќе некаде околу 25-30 домаќинства се веќе приклучени на таа канализациона мрежа. Во Петровец исто така околу 60% домаќинствата се приклучени. Буквално месечно по една улица нова, значи ја оспособуваме, значи поставуваме нови мрежи и луѓето се приклучуваат. Во изминатиот период, значи сега пред некој ден, значи ја завршиме улица број 9, тука имаме некаде околу 30 куќи. Ја завршиме улица 3 и улица 5 исто во Петровец, тука имаме некаде повеќе од 45-50 куќи. Значи таму поставиме, значи канализациона мрежа, атмосферска мрежа од за одводна атмосферска вода. Ги асфалтираме улиците 3 и 5 исто во Петровец и краците од 3 и 5, значи некаде во должина од 900 метри, со ширина од 5,5 метри и пешачки патеки од двете страни на улиците, таму кај што можеше да се постави, значи со метро и пол, значи 3 метри. И асфалот, улицата 5 метри, значи некаде околу 8,5 метри, тоа се буквално булевари. Го практикувате ли тоа после откако ќе се изгради канализационата мрежа веднаш да се асфалтираат улиците? По правило, значи ќе треба први да причекаме малку да налегне земјиштето кај што е копано. Споменавте дека голем број улици се веќе асфалтирани каде што е завршена канализационата мрежа? Да, секако. Значи во Петровец, тројка, петка и деветка се асфалтирани и канализационата мрежа е претходно поставена. На деветка сега поставиме канализациона мрежа, но ја поставиме од страната на улицата и имаме неколку прекопи на асфалот. Ќе видиме понатака здравје дали ќе ставиме дамо ново асфалт или ќе може да ги санираме тие 4-5 прекопи што се на улицата. Патната инфраструктура е нешто што постојано мора да се работи на него. Да, и за Ржаничино да кажеме, значи направиме улица број 6 од главната улица од патот за Миладиновци, од патот Ржаничино Свети Николе, значи до православните гробишта и до манастирот Пресвета Богородица и крак пуштиме за бошњачката населба во должина од 200 метри. Оваа улица е вкупна должина на улицата е 1600 метри. Исто така во Горно Мало, покрај самата улица, значи имаше плоштад и таму го обновиме плоштадот, го асфалтиравме. Направиме исто детски забавен парк во Горно Мало во Ржаничино. Го направиме фудбалскиот стадион, значи го градиме со мрежа за да можат младите фудбалери од Ржаничино да се такмичат во лига, значи беа поставени услови, ја им излегов во пресер, значи го градиме игралиштето и здравје понатака, значи и сите оние услови што ги барат младите не само од Ржаничино, од населено место Ржаничино, него и од Петровец и од Долно Конјари, ќе им излезна во пресет, значи за да можат да се такмичат и да се надпреваруваат во своите населени места. Дека вложувате, дека инвестирате во младите од општината, доказа тоа и тоа што основното училиште Кочо Рацин во Петровец е прогласено за најубаво училиште во Македонија, така, ако не се лажам, така беше? Да, но тоа ќе направиме ќе ве повикаме, значи да направиме емисија таму на лице место, да го снимите школата, да го доловиме моментот гледачите да видат нашите гледачи дека стварно имаме најдобро училиште, најфункционално училиште, значи тоа е прогласено, значи, од Светска банка дека нашето училиште е најдобро и најфункционално и општината го изгради тоа училиште, значи ние дадоме како општина 87 милиони денари, но голема благодарност до сите вработени во тоа училиште, значи пред се до директорката Виолета Јаневска, до персоналот, до наставниците, што тоа училиште после 3 години е во идеална состојба, значи лесно е да го изградиш, но потешко е после да го одржуваш, да се одржува.
Неколку пати жители од општина Петровец годинава реагираа на тоа дека не се исчистени каналите во општината. Го реши ли општината овој проблем или пак се уште се соочува со Решене, значи имаме идеална соработка со директорката на АД водостопанство, значи 90% од каналите се очистени и имаме значи и давање на изјави пред медиуми, значи снимање на каналите. Значи сите одводни канали низ Петровец и низ Ржаничино, значи 90% се очистени и затоа се подземните води ни се на многу пониско ниво. Подготвени за зимата која што... Да, пречекаме подготвени. Летово исто така започнавте активности за снабдување со водовод за населеното место Чифлик, односно со активности за бушотина, со која што ќе се снабдува населеното место Чифлик. Заврши ли акцијата за активностите? Дали е веќе решен проблемот со водоснабдувањето на населеното место Чифлик и дали домаќинствата добија водовод? Да, значи пред 4 месеци завршиме со градежните активности, направиме бушотина некаде околу 60-65 метри, извадиме 1 литар вода во секунда и према она што направиме пресметките е доволно за населеното место Чифлик да се снабди со чиста вода за пиење. Зошто направиме нова бушотина, бидејќи старата бушотина се загади од отпадните води што дотекува од селото и почна пумпите значи да ни прегоруваат и донесоме одлука значи со советот значи да направиме нова бушотина каде што жителите ќе бидат снабдени со чиста вода за пиење. На истиот ваков принцип се реши проблемот со водоснабдувањето и во населеното место Дивле минатата година, ако не се лажам беше. Дали останува уште некое место кое што се соочува со проблем со водоснабдување или пак веќе сите населени места си имаат чиста вода за пиење? Имаме проблем и со Дивле имаме уште проблем, бидејќи таа бушотина што направиме 75 метри не ги задоволува потребите на жителите, иако се таму малку жители, таму се од понеделник до петок се што се вика 20-30 жители, но селото живее петок, сабот и недела таму буквално за време на викендите, секој гледа да излезе во планина на чист воздух. Дивле знаеме на 750 метри надморска височина и тогаш имаме повеќе од 70-75 фамилии кои живеат горе и немаме доволен капацитетот на изворот не задоволува и ќе мора на пролет да правиме нова бушотина во Дивле, а исто така, значи, ветено ми е во Летевци, таму немаат исто вода. Летниот период, значи, носиме цистерни кои ќе побараат мештаните, иако се во мал број, но и таму имаме, значи, викенд населба што идат луѓе и таму до година ќе правиме нова бушотина за вода. Значи се работеше во 2018 година, ќе се работи и во 2019. Што е она што го планирате за 2019 година за општина Петровец? Имаме многу што да работиме. На работата нема крај. Во моментот, значи, ја градиме спортската сала во Средно Коњари. Градиме исто спортска сала, започнаме со градба во мини спортска сала во Катланово. По завршување на овие две спортски сали, ќе започнеме со изградба на нова спортска сала, мини спортска сала во населеното место Одњанци. Исто така, значи, канализацијата во Петровец, во Ржаничино намука што не е завршена, да се доврши. Ќе направиме нови собликувални за населеното место Ржаничино, за населеното место Долно Коњари. И она инфраструктура кај што е потребна, на пример во Сучици имаме уште една улица, во Горно Коњари имаме уште една улица. Во Ржаничино може да кажеме уште 2 улици. За асфалтирање во Петровец имаме уште 5-6 улици што треба да се асфалтираат. Катланово имаме пешачка патека од некаде околу 900 до 1000 метри да пуштиме. Одњаци ќе направиме проект за канализациона мрежа и во зависност од финансиските средства може и таму да започнеме со изградба на канализациона мрежа и тоа не едно од најзагрозените села, бидејќи подземните води се на многу високо ниво, но овој мандат, значи ветив и тоа село ќе покриеме со канализациона мрежа. Тоа се крупни чекори, но очекувам нели средства од продажбата на проширувањето на зоната во Чојлија. За Петровец овој мандат, значи ветив културен дом и веќе
секогаш викам, знаеш, општинска зграда нека биде последна, но од овој мандат нешто што треба да се направи, но стварно во многу лоша состојба е и ми реагираат више и вработените и советници дека општина Петровец и заслужува да добие и нова општинска зграда. Но правим да видиме во зависност од средствата дали ќе правиме првен културен дом или нова општинска зграда. Едно кој ќе како ќе одлучат советниците, така ќе постапам. Така. Јас ви посакувам да имате успешна година, да си реализирате се она што го имате зацртано од плановите и од проектите за општина Петровец. Па се надевам дека и ова што го кажав е еден мал дел, мислам дека општина Петровец ќе реализира повеќе, веќе имаме веќе доста планови во завршна фаза на реализација. Имаме нова викенд населба Катланово, Катлановска бања што ќе биде готова за 2 месеци, 2 до 3 месеци. Имаме нова населба во Средно Коњери, таа ќе биде готова за 2 месеци, значи таму ќе може 154 семејства да се купат парцели и да градат. И многу други проекти што не ги спомнаме, ќе бидат реализирани во наредниот период. Значи општина Петровец освен со инвестиции ќе се проширува и со жители, со домаќинства, со Па очекуваме енормно да се зголеми бројот на жителите во општина Петровец, зашто превладува голем интерес, бидејќи сега со отварањето на болницата, ако и бидеме избрани, значи за локација за нов клинички центар, тогаш општина Петровец и овака доживува препорот, но тогаш стварно општина Петровец ќе биде на мапата не само на Република Македонија, него и на Европа. Така. Ви посакувам успех во работата. Ние сме тука да ги следиме општините, градоначалниците што работат, што не работат, да ги известуваме нашите гледачи, па така ќе биде и за вас. Ви благодарам на поканата. Секогаш ви ставам на располагање за сите информации, за се што треба да се информираат нашите жители. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето.